Рекол као ти немаш смелост, немаш мула, немаш шанси да оставаш да бушат курац. Иде гос! Поздрав сеечки, добро ефте мојот нов видео, добро ефте сеечки нов видео. Денеска, луѓе, го правиме најлудото видео некој шо бејаме на мојот канал. Значи, денеска го ставаме моторот во соба. Хейтер, чу рекол као ти немаш смелост, немаш мула, немаш шанси да оставаш да бушат курац. Денеска го снимаме тоа видео. Снимам 24 сати палени гуми, дрифтање со него. Доку сакате тоа видео да го видите, на во видео 300 лайков, ето. 300 лайкови и снимам како го дрифтам. Така да, моторот е тука. Сега ќе го изкарам, ќе го запалим, ќе го средам, нели, да загре и го ставаме внатре и таму го палиме. Така да одиме. Најлудото видео до сега. Обавезно оставете лайк и сакам обавезно си да го гледате и да го шернете на вашето стори, да ме тагнете, значи вакви работи редко кои прави. Така да, прв сум во Македонија ше вакво нешто ќе направи. Така да, би ве замолил, би ми значило многу ако го шерен тоа видео и тоа е тоа. Одиме. Хейтери, где сте? Ева го, дечки, значи тука е сега. Така да се гледа и одиме да го ставиме скрос до натре. Иде газ! Шо? Кој каже дека немам смелост? Дечки, моторот е дома, јај го. Значи аз буквално можем тука сега. Јај го, значи сега можем да се возам во соба. Ха-ха-ха! Стојте. Да наместам камерата убаво. Луѓе, одиме, лудило! Иде газ! Тоа е тоа. Тука се мириса на бензин, се е бензин, се е лудило, се е лун направено. Значи, сега не знам шо да кажам. Ако има по-луд од мене, значи, кака да... Јас не знам шо повеќе да правам тука. Пошто тука се мирисах на бензин, така да, дечки, може да го вагиме полека навонка. Значи, во е најголемата лудница некојаш направена. Аз не знам шо да кажам. Ева го. Добре. Тоа е тоа, дечки. Така да, дечки, тоа би било тоа, ово малце кратко видео, ама најако, значи ево го моторот. Тоа би било тоа, успеав, значи ви докажав на сите дека можам, го запалив во соба, го изрикав неколку пати, значи цар. Буквално, не знам шо да кажам, заслужил ово видео да изгрми со поддршка, че втор сум на Балканот, прв во Македонија шо го мога направено, така да... Тоа би било тоа, доку сакате повеќе луди видеа со моторот, повеќе луди видеа од мене, доку сакате да ја палиме гумата, значи да го шлефуваме ненормално, 300 лайкови ново видео, така да. Тоа било тоа, сега на дечки во наредно видео го направив и ова лудило. Поздрав!